Бронзата од Скопје Куп 2015-та што го освоја ракометарките од Делчево ќе биде мотив плюс за едните праволигаши кои се подготвуваат за новата сезона. Одличен турнир од кој втора година поред младите ракометарки се враќаат со медал. Нашиот ракометен клуб учествуваше на вториот интернационален турнир Скопје 2015-та, на кој турнир учествуваат преку 20 ракометни екипи од просторите на бивша Југославија. На тој турнир се представивме со нашата најдобра екипа и го освоивме одличното трето место. На турнирот заминавме со 12 играчи. Исто така, тие беа сместени во средношколскиот дом Здравко Цветковски. Добро беа примени, добро си помина, се дружија и најважното од се го донесувме бронзениот медал. Новој доста надежен и престижен турнир, кој се надеваме во наредните години ќе стане со уште поголем објем и квалитет. Во наредниот период клубот со засилени тренинзи се подготвува за првиот надпревар во септември, каде по подолго време, ако екипата биде пријавена навреме во женската прва лига, во Делчево ќе гостуваат реномирани ракометни екипи од рангот на Вардар и Металург. Ние пријавивме три екипи, тоа е пионерска екипа ова моментално што тренира позади мене, исто така машка кадетска екипа и пријавивме прва лига. Се надеваме дека ќе успееме да ги собереме средства за учество во неа. Ако не успееме да ги собереме, младинската екипа продолжува понатаму, тоа е 98 и помлади. Се надеваме на поволен резултат, се надеваме дека градот ќе го израдуваме со уште поголеми успеси. Ако успееме да ја пријавиме екипата во прва лига, се надеваме дека овде ќе имаме гости како и ЖРК Вардар, како Металург, како Куманово, како навистина екипи кои во минатото и сега оставаат еден добар впечаток во овој спорт и се надеваме дека нашите љубители на овој спорт ќе гледаат прекрасни утакмици. Инаку ракометниот клуб од Делчево наредната година одбележува 5 години од своето постоење. Тој за прв пат е формиран во 2011-та, а во надпреварувачката 2012-2013-та влегува во Ракометната федерација на Македонија, каде учествува во Винер кадетската лига и Шпарка се пионерската лига на Македонија.